На враќање од плавите планини, овде покрај самиот пат, заприметив нешто интересно што морав да застанам и да го снимам. На самиот влез на оваа продавница ќе ве пречека миризбата на животинските одрани кожи кои се распостираат пред самата врата. Муви колку да сакаш. Почитувани YouTube пријатели, поздрав! За денеска ви снимив една сторија овде во австралискиот рурален дел, да кажам, се работи за едно мало австралиско селце, велам селце, пошто град сигурно не можам да го наречам, така да е нешто измеѓу двете кое се наоѓа на делницата помеѓу Сиднеј и планинскиот масив Сини планини, овде во Нов Южен Велс. Значи, сите вие кои ги пратите редовно моите видеоактивности, познато ви е дека претходното видео кое беше изфрлено пред негде недела дена се однесваше на тие 2-3 туристички атракции кои се наоѓаат на тие Сини планини, што значи дека ако некогаш дојдете во Сиднеј, најтопло ви ги препорачувам да ги посетите. Сега, во контекст на денешното видео, на самиот пат кон Сиднеј, после негде 30 минути возење од градчето Катумба, застанав да наполнам гориво и да си земам кафе овде во малото населено место наречено Faulconbridge. Оддалечено негде 80 км од Сиднеј или негде сат време возење. Значи се вози потворен пат со две линии во еден правец, значи одличен за возење. Животинските кожи кои висат на надворешната страна на оваа продавница знаат да ви го скренат вниманието и воопшто не е тешко да ги промашите и да не ги видите. Значи многу пати ги имам заприметено, али сега реков морам да застанам и да забележам еден видеозапис. Вака одоко сигурен сум дека се работи за заштавена и обработена кожа која верувам дека тој голем цел процес, али се добива в печато како да се распослани од пред некој сат. Муви колку да сакаш. Пред се поради јаката миризба која се шири, која потсеќа на баш некоја овдешна австралиска селска идила. Сега што може да биде толку посебно околу ова мала продавница со неколку говедски кожи на самиот влез овде во внатрешноста на Австралија. Макар мислам дека кожите се поставени повеќе за естетика, пошто остатокот на приказната повеќе е поврзан главно со овчијата кожа. Имено на ова место во оваа продавница во далечната 1933 година е започнато за прв пат производството на тие светски познатите ак чизми или ак обувки. Значи се работи за еден тип на обувки кои се направени од овча кожа и потекнуваат баш од ова продавница, од ова место во Австралија. Јас не се сеќавам во Македонија дали воопшто се продават, не можам да се сетам, али сигурен сум дека ги продават во цел свет. In Australia, they've been around since the late 1800s. Sort of most little country towns that had sheep used to make Ugg boots. Someone would make Ugg boots. There'd only be one design back then, but yeah. Our company, Blue Mountains Ugg Boots, had been involved since 1933. So this coming up to our 90th year. And, you know, it's expanded. There's 50 odd different designs now. Го велам ги продават во цел свет, има голем број на фирми пред се во Кина, чиј изглед е копиран од страна на кинезите, ги продават по нормално пониски цени, али почетокот на овие ак чизми дефинитивно потекнува баш од ова место, од ова продавница, овде во Сините планини во Австралија. Инаку не само ак чизми, во продавницата се продават и секакви видови на сувенири, пред се поврзани со автохтоното население овде, домородското население, значи бумеранзи,
и слични работи, али пред сему се става акцент на тие светски познати чизми. Особено беше интересна приказната како настанале. Would have been started in the shearing sheds is my best bet. Thanks, guys. No worries. The shearers, I'd say, made them for themselves to keep warm in the cold nights. And then eventually, like I say, small industry grew in the country towns. Then it became more popular and more popular. It used to be a working class man's shoe. So now it's become a big fashion thing. Basically what UGG stands for is a sheepskin boot or shoe. So anything footwear made out of sheepskin can be called an UGG boot. Just the nickname. I don't know where the name came from, but they just started calling them that. With us, you go from about $50 up to $200 in our designs. Like you'll get a scuff, what we call a scuff with no back on it, about $50. Then the big, tall, long, fancy ones up to about $200. We produce ours in Penrith, down in Bat Street in Penrith. That's a suburb just across the river. When you go back down towards Sydney, that's where our boots are made. Now, some boots, you go into town in Sydney, a lot of them are made in China. So there's Chinese-made boots on our market as well. There are other companies that make UGG boots in Australia, but they're very few and far between. Сега вистинскиот проблем настана со брендирањето на овие чизми. Се појавува една америчка компанија која го брендира името UGG и со тоа автоматски му ги затвора вратите на овдешните луѓе да ги продават чизмите и обувките надвор од Австралија. Значи можеш да ги продаваш во Австралија, али не можеш надвор од границите на оваа земја. А причината е поради брендот името. Значи во модерниот свет, кога се работи за бренд, за име, тоа е сосем сериозна работа, доколку не ја поседувате лиценца, а продавате работи чие име припаѓа на некој друг, се сочувате со драконски казни. Луѓето се доста револтирани овде во Австралија, посебно поради фактот дека историјата на овие обувки почнува баш на ова место и не можат да ги продават надвор од Австралија, се заради таа американска фирма која го поседува тоа брендирано име UGG. Anybody can make UGG boots. In Australia, see around the world, you go to any other country, the only boots that are allowed to be sold as UGG boots are made by a Chinese, an American company who make their boots in China. They've registered the word UGG around most countries in the world. So Australian companies aren't allowed to send boots overseas with UGG written on them. We've had to make a new label, Blue Mountains Boots, and we can send them over then. But we're not allowed to send them overseas with UGG written on them. The Australian government's never looked after us. So our company name can't be used by anyone else, supposedly. But last I knew, there were about 4 companies in China trying to register our name in China. But see, the only people, like I say, that are allowed to use them around the world is an American company. There's a few different companies that make boots in Australia, and then there's a lot of people selling Chinese-made boots in Australia. Моментално е 26 декември, значи се работи за ден после католички Божик. Знаете, католички Божик е еден од главните празници во западниот свет и му се застава големо значење. Луѓето заминуваат на одмор, децата се веќе на годишен распуст. Земјата делумно или целосно ќе застани да функционира во наредниот месец дена, па негде крајот на јануари луѓето полека се враќаат на работа, децата почнуваат на училиште и така полека годината започнува за Австралија крајот на јануари и почетокот на февруари. И официјално морам да кажам дека ова е последното видео на каналот Австралиски живот за годината која измине за 2022.
Сакам да ви се заблагодарам на сите на кои успеав да ви го задржам вниманието за прегледите. Во новата 2023 ви посакувам многу успех, здравие и просперитет. Поздрав и секое добро.